И продолжуваме понатаму со третото интервју кое што ни е зацртано за денешното издание на Студио 10. Започнавме со современата ликовна уметност, продолживме со најава за протест за утре, а сега се префрламе на пеењето, операта, ариите, музиката. Се вкупно. Заедно со нас во студиото е тенорот и доцент по вокално пеење Михаило Арсенски и токму со него ќе разговараме за подготовка на арии за аудиција. Односно станува збор за соработка на Факултетот за музичка уметност, како и Универзитетот Гоце Делчев од Штип, со програмата Erasmus Plus преку Универзитетот од Минстер Германија. Мислам, ова Минстер е на македонски напишано, инако изговорот Михаило, мислам дека е малку поразличен. Добре дојде. Благодарам. Да, сличен е Мюнстер, мешавен на меѓу слично, и... да. Кај нас на ике но, оди. Но, поредија, да. Се надавам не е проблем ако на ти преминам да, во комуникацијата. Како си? Благодарам, добро. Добро. Во делот на најавата, кажав дека станува збор за Erasmus Plus соработка на два наши универзитета преку Германија. Одиме со ред. Каков вид на соработка? Да, значи станува збор за еден семинар, работилница да кажеме, кој што е наменет за студентите на Факултетот на музичка уметност во Скопје, кој што се одсекот за вокално пеење. Реалноста е таа што сите, поготово помладите пејачи, се соочени со аудиции. Значи, не можат ништо да направат без да се представат добро. И од секогаш тоа била тема која што ме интересирала многу, бидејќи е голем предизвик и е многу важен. Имаат 5 до 10 минути, дури, например, студент да се пријави за да се запише на постдипломски студии. Или тој што завршил постдипломски студии, да се пријави за некој конкретен проект или вработување, или за во хор, или за солист, или помладите пејачи кои што се веќе вработени во операта, за да можат од помали улоги, од хор да добијат помали улоги, од помали улоги да добијат поголеми, секогаш мораат да поменат низ тој процес на аудиција во кој што жирито слуша, гледа, оценува кој е нивниот степен на развој. И затоа е многу важно да се подготва добро пред се со соодветен избор на ари, кој што одговарат за нивниот глас, и така да ги презентираат за да може да пренесат не само да звучат добро, туку и едно чувство кај слушателите, затоа што целта на целата таа уметност е да се пренесе чувството, емоцијата. Тоа ми е многу интересно, баш тоа сакав и да го разговараме, дека има еден многу важен аспект, дека пеењето не представува само технички тоа добро да биде направено, или да биде вака за уво како што треба, но кај професионалното уво, ова не само технички, туку треба да биде баш интерпретирано, баш треба да биде изведено. Да, точно. Да не биде само отпеано. Точно така. И тие се тие од тие 5 минути каде што жирито или ќе заспие ако нема внатрешна содржина, или ќе се разбуди и ќе рече: „Е, ово е добар, сакам да на сцена да настапува.“ Што значи дека тоа е многу клучно, може да ја смени кариерата на полошо или на подобро. Апсолутно. Тоа е значи еден испит кој што секој пејач постојано мора да го поминува, постојано мора да работи врз себе, и исто така тоа е многу слично како кај спортистите кои што мораат да тренираат, кои што поминуваат и низ кризи и на кои што им е потребен еден коуч кој што од надвор ќе ги види и ќе им укаже на кои работи треба да обрнат внимание, и може со многу мали промени, со многу мали измени да се постигнат многу поголеми резултати. Во однос на ова, впрочем што го разговараме, важно е да се истакне дека за кого се е отворена оваа програма. Значи, зборуваме нормално за тие кои што професионално се занимаваат со пеење, но дали само за студентите? Значи, сите што од музичкиот свет што имаат интерес за оваа тема, се можат како слушатели да се пријават на адресата што е дадена. Јас ја објавив и на Facebook постерот за овој семинар. Многу ме радува што ќе има една известна комуникација, соработка и меѓу колегите и студентите од двата универзитети. Значи, семинарот е од отворен тип и пред се да се заблагодарам за отвореноста и поканата на деканката Дарја Андовска, потоа на колегите од одсекот за вокално пеење во Скопје,
водителот на одсекот, професорот Горан Начевски и другите колеги, како што се Весна Гиновска и Иван Наумовски. Нивните студенти, кои што сакаат да се пријават, ќе учествуваат на семинарот. И посебна благодарност до координаторот за Erasmus Plus на Факултетот на музичка уметност, Дино и Мери, со кој што многу убаво соработувавме за да се доведе во реализација овој проект. Затоа што е потребна извесна организација, документи, подпишување договор за соработка меѓу двата универзитети, формулари за конкретните термини и сето тоа што следи. Значи, сето тоа е завршено, целата административна организационна работа и од понеделник почнуваме со работа, со еден прв термин каде што групно ќе работиме да се запознаеме за некои општи принципи и групни вежби, и потоа секој си доаѓа со својот пианист, корепетитор, со една арија, распеан, да видиме прво како е. Значи, за да докаде можете, докаде е, да. Некому за да му помогнете, треба да видите прво што му е потребно. Mm-hmm. И во тоа кратко време ќе направиме што може најдобро да дадеме некој импулси кои што може понатаму да помогнат. За тие млади кои што сега започнале, да речеме, во учењето, или тие кои што сега започнале во градењето кариера, или тие кои што еве не слушаат сега па планираат во животот да се насочат професионално кон мокалното пеење, кон соло пеењето, да посочиме зошто се важни вакви работилници. Односно, да ги имаат во својата биографија испишани. Да. Па не е само тоа да го напишат во биографијата, туку да добијат конкретни алатки за работа, бидејќи, како што реков, постојано ќе бидат соочени со таа ситуација. Прво да се најдат себе си, да знаат точно што е за нив, што им лежи, што може да продадат. Затоа што ова е аудицијата е да продадеш треба. Нешто што ќе помене, нешто што ќе им се допадне на слушателите. И битно е да знаат како да пристапат кон целата таа ситуација, бидејќи не е лесно. Изложен си на критика, осудување, оценување. Но дали во фелата генерално, кога имате повеќе вакви работилници зад себе наведено во вашата биографија, дали тоа од старт дава впечаток на попосветен човек на професијата? За тоа прашувам. Да, па ми се чини дека да, а искуството тоа го покажува. Како професор, например, ви доаѓа некој и вели: професоре, бев на таква и таква работилница, сум бил на таква и таква работилница. И, например, дали тоа вам ви влијае, прочем? Па да, добро, тоа покажува дека студентот има интерес да работи врз себе, да расте, бидејќи оваа професија е многу тешка и човек треба постојано да работи врз себе, никогаш не е завршено. И поминуваат, како што реков, и низ кризи, кои што треба се надминат. И би рекол, историјатот како дојдовме до овде, ако има една минута да го кажам. Има, да. Соработката започна во 2016 година со познатата колешка Ана Дурловски во Германија. И имав задоволство да работам со неја како коуч и потоа ми овозможија да во операта овдека започнеме едукативни работилници за за помладите пејачи. 3 или 4 се одржа, финансираше Министерството за култура на земјава. И значи тука дојдоа некои од помладите пејачи кои што чувствуваа потреба или се во хор, па сакаат да напредуваат, или се со мали улоги, па сакаат подобри улоги. И драго ми е сега со тек на годините да видам како некои од нив и понатаму работат врз себе и како од хор станаа солисти, како од солисти со мали улоги добиваат поголеми. Ако чувствуваат потреба да работат врз себе и да им е потребна помош, јас продолжувам да соработувам со нив и се повеќе сум овде и пола од времето сум овде и сакам што повеќе да сум тука, бидејќи скоро 30 години сум веќе во странство. И потоа чувствував дека почна да ме влече наомо кога почнав да работам на Универзитетот во Мюнстер, се дојде идејата за една ваква работилница на Универзитетот во Загреб. Така што во 2021 година, во полн ек на корона, кога се уште немавме вакцини, се осмели одсекот за соло пење на Музичката академија во Загреб да организира еден ваков семинар. И беше навистина прекрасно, има добри услови, големи сали со растојание, со проветрување. И парада на целата класа на вокално пење беше сек 18 учесници со поедна арија дојдва. И навистина беше прекрасно. Мислам, имате одлични услови таму за работа и одлични студенти, одлични, одлични, бирани, бирани. Така што после дојде дете, па зашто да не и во Македонија?
зашто да не и во Скопје, тука живеам на 7 минути пешки од факултетот, а потоа зашто да не и во Штип. Така што и сега сакам да се заблагодараме за отвореноста на колегите од Штип, пред се професорот Борис Трајанов, кој што ме поврза со деканката и продеканката во Штип, потоа професорот Маријан Николовски, кој што е заинтересиран и да донесе свој студенти и во Скопје. Ми драго ми што се градат мостови за соработка. Но тие мостови не само да речеме внатре во државата, на овој начин се градат и мостови и надвореве, бидејќи е преку соработка со Универзитетот од Мюнстер од Германија, на овој начин се отвораат тие врати многу повеќе и за нашите млади. Да, целта, духот на програмата Erasmus Plus за академска размена е да се за трансфер на знаење, размена на искуства и се во интерес на студентите. И ова подпишани договори за меѓусебна соработка отвораат простор да наставници од Македонија исто дојдат во Мюнстер и веќе има конкретни идеи со координаторката на Erasmus Plus во Мюнстер што би можело да се направи. Се разбира, треба известен период да тоа да се подготви, околу 6 месеци унапред треба да се планира, додека да се среди. Додека сме на ова тема, да им објасниме на гледачите, да речеме, бидејќи во називот на самиот повик, вели подготовка на арии за аудиција и во заграда наведено Моцарт, Белканто, како и француски и германски романтизам. Тоа значи дека ќе се фокусирате само на овие. Па така, видите, тоа е всушност стандардниот репертуар што студентите секако го работат во академски услови и стандардниот репертуар што професионалните пејачи мораат да го представат на аудиции. Е сега, Моцарт и Белканто го опфаќа тој период на италијанската опера од Белини до Нецети Росини, па може да се каже италијанскиот романтизам, е сега што е посебно, мислам, корисно за нашите студенти, бидејќи имав можност долго време да престојам и да работам во Франција, сум навлегол во тој репертуар, а француската дикција изговор е многу комплицирана, морам да кажам. Може би на тој начин можам некако да допринесам. Помалку комплицирана од германската, односно повеќе? По-комплицирана од германската, а германската исто така, што нема врска со нашиот јазик, е сега веќе во Германија 5 години со таа работа, исто многу сум навлезен во тој материјал. За репертуарот словенски автори, секако тука колегите можат многу добро да се снајдат, но во некој финеси, поготово од овие јазици, може би можам да им донесам нешто што може би не можат да го добијат баш тука, бидејќи специфична материја е тоа. Практично, да им појасниме на гледачите кои што професионално не се бават со оваа музика, дека е изговорот на јазиците кои што не ни се мајчини во случајот или не ни се познати природно, како што се словенските, е исклучително тежок при пеењето. Вистина е, треба да се работи на тоа и затоа, например, во Америка на универзитетите за оваа професија има цели семестри учат дикција. Само дикција? Мислам, меѓу другото. Јасно. Например, на постдипломски студии сум престојувал во Америка 4 семестра со еден многу познат професор на времето, Ричард Милер, што напишал познати книги од тоа време. И еден семестар само италијанска дикција, каде што се учи изговор, каде што се применува на репертуар. Еден семестар само француска дикција. Еден семестар само германска дикција, а замислете, студенти од Америка, англиски мајчин јазик, 2 семестри англиска дикција, на мајчиниот јазик. Затоа што има толку многу работи внатре, комплексни. Сакам да кажам, на универзитетите се посветува известно внимание на учење на јазици, ма дури во Германија тоа не е доволно, бидејќи дикцијата е нешто друго, каде што треба да викате гласно или потивко и далеко таму во салата без микрофон, нешто барем нешто од зборовите да поменат, нешто барем нешто да разбере публиката, иако во сегашно време има можност со субтитлови на за среќа. Превод, среќа, да. Како филм да гледате, затоа што ако публиката ништо не разбира што се кажува, некако и нема смисл. Така што битен е тој момент и се разбира пак во една аудиција професионална кај што треба да продадете нешто, да помине, битно е и изговорот да се разбере, значи, што кажувате. Некаде сме при крајот на интервјуто. Сакам сега нешто повеќе од твојот личен аспект. Третманот кон ваквиот вид музика, дома
И третманот кој што си го видел кон ваквиот вид музика, секаде надвор каде што си бил? Да, па, добро, секаде има и позитивни и негативни работи. Се разбира дека, на пример, Германија е земја каде што има скоро 80 оперски куќи, но во исто време и инвазија од цел свет доаѓа. И студенти, еве, например, во мојата класа има тројца од Кина, двајца од Кореја, една од Америка. И само еден германец кој што дипломираше лани, неколку што завршија постдипломски студии, пак Кореја. Значи, имаат добри таленти, добри гласови, интерес да учат, меѓутоа, гледате, приметувате дека германците се во помал број што се запишуваат да студираат. Тоа нешто значи. Тоа значи со перспективи за работа, значи со финансии и слично. Тој пазар е отворен, меѓународен, многу несигурна иднина, во смисла се добиваат договори или за проект, или за една до две години, освен ако се вработат во хор, а најголем дел сакаат да се вработат во хор, бидејќи тоа е единственото сигурно работно место, што им овозможува и виза и престој. Обратно, значи има повеќе можности, меѓутоа има и повеќе конкуренција. Она што е овде, например, во Националната опера на Македонија, негативното е што нема многу представи, немаат многу можност за настапи. На времето имаше по 3-4 представи седмично, сега има по 3-4 представи месечно. Меѓутоа, солистите што се вработени, предност е на тоа, по стариот систем, се вработени до пенсија. Пееле, не пееле, се примаат плата, каква таква, редовна. Значи, можат да имаат нормален живот, стабилност, семејство, живеат во својот дом, не се одсечени од своите корени, и кога поминуваат низ кризи и можеби не пеат во тој момент доволно, никога нема да ги избрка од работа. Бидејќи во Германија, ако не пеете добро, благодарам, следниот има уште 100 други што чекаат. Овдека на тој начин многу похуман е пристапот, како што и од порано останало. Така што тие што имаат среќа да се вработени во операта и да добиваат ангажмани, има такви кои што имам задоволство да соработувам и кои што ќе кажат: "О, имам представа за една недела или за неколку седмици, да поработиме." И драго ми е кога ќе видам на сцената резултати, мене тоа ми е сатисфакција, бидејќи не сум дошол на печалба во Македонија, сакам нешто да допринесам, и значи секаде си има свои позитивни и негативни страни реалност. Приватно гледано, бавењето со музичка педагогија, наспроти, да речеме, постојаното настапување на сцена како тенор. Да. Исполнува ли педагогијата, пренесувањето на искуствата, на знаењата? Да, пардон, мене лично педагогијата многу ме исполнува. Всушност, јас под вокација сум педагог. Сум бил на сцената, меѓутоа, реалноста дека тоа многу тешка работа и дека, поготоа како тенор, сте експонирани, цело време сте под притисок, треба постојано да работите на себе, многу стрес. Значи, јас многу добро ги разбирам тие тешкоти, така што не критикувам и не осудувам и други колеги кога поготоа, како што кажам, променуваат низ кризи. Сум го поминал се тоа, од тоа многу сум научил, за да можам, еве, сега и на други да помогнам. Кога има можности да настапувам, концерти, еве, имаше покана од Сдруженијето на музичките уметници на Македонија, од за фестивалот Златна лира, да направиме еден рецитал, имаме во план и со колегата Дино и Мери, пианистот, да видиме како, кога ќе се тоа реализира. Ако има некои можности, исто и во опера, меѓутоа, знаете, тоа е како спортистите. Или си активен, или тренираш цело време, или не си. Така што имаше еден настап во 2017 година, спонтано, во Риголето. Меѓутоа, ете, тоа беше разговор со директорот, одржавме работилница, па што имате следна представа, па Риголето, па кој тенор, па нема, кој е, па ајди јас. Меѓутоа, таа улога сум ја пел јас пред 15 години, и сега вие наеднаш, со 3 дена проби или 5 дена проби, е многу, многу тешко. Така што знам што значи да се биде на сцената, но потребно е континуитет. Како спортистите, ако спиете цела година и наеднаш повелете на Олимпијада, значи тоа е многу тешко. Затоа и на помладите колеги потребно им е извесно, во дадени моменти, надворешно уво, коуч кој што ќе им укаже, бидејќи 6 месеци не сте настапиле, е сега најтешка улога, повелете. Така. Значи не е тоа така едноставно. Добро, останува да им ја повториме отворената покана на сите кои што се заинтересирани за овие подготовки и
Па да се видиме при наредна можност повторно. Да, објавена имейл адреса mm-hmm. од факултетот, заинтересираните слушатели е добро да се пријават, да биде тоа регуларно, mm-hmm. да се знае дека некој ќе дојде. Тоа е во малата сала на факултетот за музичка уметност, која што се наоѓа под концертната так. Сала, бидејќи акустиката е посува, mm-hmm. посоодветна. Со успех следна недела. Благодарам. И благодарам многу за поканата. Поздрав до благодарам. Слушателите, гледачите, так. каде и да се, не знам на каде гледам. На сите три камери. Да. Поздрав, да. Благодарам, да. Михаило, и да. Се гледаме. Благодарам.